Крмов, жестоко настапувате во собранието како која што во своите залагања вели дека сака да го исчисти криминалот од државата, па нередко критикувате многу често на адреса на председателот на собранието, господинот Талат Џафери, кому неодамна заедно со двајцата претеници кои што беа донесени во скафандери, позитивни на COVID-19, им поднесовте кривични пријави. Тие кривични пријави сега се во основното јавно обвинителство, да, допрва ќе се разгледуваат. Меѓутоа, Државниот инспекторат за труд, кој што направил вонреден надзор во просториите на собранието, притоа канцелари, ходници, лифтови, помошни простори, влезови и излези, утврдиле дека биле почитувани сите протоколи. Како реагирате после оваа информација на државна институција? Па, вака сега, да бидеме реални, ние се сумневаме, а предпоставам и најголем дел од јавноста и од луѓето, дека тие институции всушност работат политички, значи не работат стручно, слично како и со Комисијата за заразни болести, кога ги одговара на власта, тогаш ковидот не е толку страшен, нема потреба, кој ги одговара на власта, одеднаш се крева паника и така натаму. Еве само на кратко ќе кажам, значи нашите кривични пријави се по повеќе членови од кривичниот законник, но посебно по член 206, значи кој што е за непочитување на здравствени прописи во време на епидемија, како што сме сега, и член 205 став 4, значи пренесување заразна болест во обид. Е сега, тој протокол, тој фамозен протокол кој што нели комисијата наводно прегледала дали се идело по протоколот, е објавен. А јас реагирав, ево колегата Зибери нели го видовме, он пред малку беше исто гостин. Тој беше спроведен тогаш кога се гласаше, значи владата, јас тогаш реагирав и го побарав протоколот, го добив протоколот, но еве, значи вака да кажеме, дури и тој протокол да бил испочитуван, се работи за протокол кој што е подзаконски акт под кривичниот законник. Ме разбирате? Значи имате устав, закони и подзаконски акт, што значи едното треба да тече од другото, едното не смее да доаѓа во конфликт со другото, и кога во случај да доаѓа во конфликт со едното со другото, се смета за преовладува тоа што е погоре, така? Што значи законите се пред подзаконските акти. Значи имате два проблеми таму. То сакам да кажам, значи од една страна 100% е, значи прекршен законот, од друга страна, значи прекршен е и протоколот, затоа што таму се однесува на суспектни лица. Значи се однесува на лица кои што биле во контакт со заразен, кои што се во домашна изолација и немаат COVID-19 симптоматологија, а тука имавме за двајца заразени со веќе потврден како се вика тест. Значи, колегата Зибери не дојде во скафандер, немаше потреба, значи ние не знаевме тогаш дали тоа е заразен, се дојде само со N95 маска. И понатаму е една многу битна работа, значи вика, ево ја тука го имам запишано, вика пратеникот чека во возилото додека сите пратеници не се во големата сала, и кога сите пратеници се во сала, тогаш на пратеникот, на тој пратеник суспектниот, значи не болниот, а во овој случај имавме болни, му се дава сигнал, тој се качува по нели одредената патека, се качува горе у кабината и може да учествува во седницата и да гласа. Е, сега, ако го видите нели тоа познатото селфи кој што каде и да ќе стане интернет меме од колешката Бисера, таа веќе во возилото беше во 12:17, значи а седницата почна нешто малку после 2. Значи седницата беше закажена во 14 часот. Ја бев таму 20 минути до 14 часот. Значи таа веќе беше пристигнала. Mm-hmm. Значи веќе саат до саат и пол она веќе беше во салата, тоест во зградата. Јас кога влегов веќе шетаа луѓе со маски, дезинфицираа ходници. Ме разбирате што значи, и протоколот АПЛА е прекршен. Саат до саат и пол, можеби и повеќе, таа веќе беше во салата, поминала низ тие ходници, значи колку и таа дезинфекција да е, мислам, стручна, сепак не може да се гарантира. Значи на сите беше загрозено здравето, не само на претениците, исто на службеници. Добро, ве слушам, го слушам вашето објаснување. Според, како што
пропишало правото, нема да спорам дали е прекршено правото или не е прекршено правото, дали е спорна или не е спорна кривичната пријава. Да се вратиме на она, зошто дојдовме до тоа двајца пратеници да дојдат во скафандери во собранието. Една анализа на тоа што во ек на пандемија, кога требаше да се гласа за тоа дали да се работи онлайн во собранието, не се донесе таква мерка која што ја бранефте и вие како опозиција, да, дека Уставот не предвидува онлайн вклучување. Меѓутоа, Уставот не ни знаел дека ќе настапи и пандемија светска или пандемија во Македонија. Ако се усвоеше тоа онлайн работење, немаше да дојдеме до ова. Ако таа 32-ра седница не беше закочена, немаше да дојдеме до ова. И сега правиме, ставаме на вага и правиме баланс на тоа дали овие што дојдоа со скафандери, кој што реков, нема да спорам правно дали требало да се најда таму или не. Меѓутоа, ако го правиме баланс за тоа поголемото добро, што е поважно, дали да се донесат овие законови од петиот сет економски мерки, или да останат овие дома, па уште на место 2,5 месеци да имаме уште поголемо закочување на собранието, што е вашиот одговор? Вака, на кратко, прво, значи, околу деловникот. Ние сметавме, и мислам дека оправдано, и целата јавност гледа колку ќе нас е дерогиран и деградиран демократскиот процес, со носење на таков деловник ќе беше уште повеќе. Значи, ние имаме, не сме ние Шведска или Норвешка, се споредуваме со тие обштества, значи, ние имаме тука пратеници, сите ги знаеме кои се, кои што 20 години не доваѓаат на работа. Така. Е сега, нивно врска е да се обезведат кворум. Со тоа онлайн собрание, ние пак ја кажам, сметавме дека ќе беше демократскиот процес до толку дерогиран, што пратеници буквално... Значи, имаше дел каде што не се ни бараше пратеникот да е со лице на камера, туку само звук да е пуштено, значи вие од другата страна не знаете кој ќе биде. Значи, тоа може да биде обичен службеник, пратениците немаше да доаѓаат на работа и само ќе стискаше копче за за или за против и фактички тие немаше да имаат проблем за кворум и ќе течеше целиот процес. Тоа беше неголемиот страв, дали ќе се појават на камера, па веројатно и за тоа треба да постојат правила. Ама не може, ве молам, ние во таа сала што работиме, не може друго, освен нели службено лице, по обарање на председателот и пратеник не може да влезе, значи тоа се сериозни работи. Од каде знам ја кој е таму? Па не, вела, тоа ќе требаше да биде утврдено со правило, не дека може да му биде исклучен на камерата. Тој само треба да се вклучи и дека со тоа завршува целата работа. Не сваки да е. Значи, дека не мора да ние да гледаме кој е таму, дека само ќе ни стигаат резултати за, против. Да, и вака, околу петиот пакет меѓу. Значи, таа фама која што се правеше во јавноста и се уште гледам дека владачкото мнозинство ја тера. Меѓу другото, главното оправдување на колешката беше дека дошла за петиот пакет мерки. Значи, во Собранијскиот записник 115 пратеници го гласа петиот пакет мерки. 115, значи и албанската опозиција која што на почеток ги блокираше, тие мерки ги гласаше тие мерки. Пред да ден-два пред одржување на седницата, албанската опозиција, значи Алијанси Алтернатива, јасно кажа дека ќе присуствуваат и за 32-та седница која што упорно председател Џафери ја закажуваше пред 36. Не сваќате, ако на вас ви е стварно на вистина она приоритет петиот пакет мерки кој што целиот се наоѓа или малта не целиот, скоро целиот во 36-та седница, зошто не ставите 36-та седница? Вие ставате 32-та седница. И викате на сите, не, јас сакам прво да помине 32-та, зашо? Така. Добро, за односот кој што го имате или го прикажувал спикерот, нема да коментирам понатаму. Всушност, Тала Џафери, само тоа ви се препреките. Каква соработка имате? Колку закони имате ваши предлози и амандмани кои што стојат во Собранијски комисии или воопшто не се дојдени? Не се дојдени воопшто. Нашите закони и декларации завршуваат во ФИОКА. Еве, земете декларацијата на Левица против национал-шовинистичките претензии на Република Бугарија, поднесена во октомври. Колку месеци помина до сега? 5,5-6 месеци. По деловник, таа декларација треба да се третира како закон пуштен во скратена постапка, што значи за некаде 15 до 20 дена требаше да се најде на седница. И таа е намерно ставена во ФИОКА. Ајде да го земеме законот за ограничување на цените на приватните болници во ковид пандемија, кој што ние го поднесовме. Ние го поднесовме пред владата
или да речеме истиот ден во владата. Ајде речеме и дека истиот ден, иако ние први го поднесовме, што значи нашиот закон во најдобар случај ги има поминато собраниските процедури заедно со законот на владата, а еве ја тврдам апсолутно затоа што ние први имавме преси први го поднесовме, помина прв и сега по редоследот на нештата, прво нашиот закон требаше да се најде на дневен ред, а дури потоа на владата. Значи кај, во собранието не се изедначува дали се работи за пратеник од опозиција, пратеник од мнозинство или за владата. Сите тие субјекти политички може да предлагаат закони. Законот на владата се најде на дневен ред вчера, нашиот закон го. Што содржи таа декларација? Не, не, сега го кажав законот за намалување декларацијата на декларацијата за Бугарија, што имате во неа? Па ги осудуваме национал-шовинистичките претензии на Република Бугарија, мешањето во внатрешните работи на Република Бугарија, инсистирањето на Република Бугарија да ни забрани да користиме нели придавката македонски, присвојувањето на Гоце Делчев и така натаму. Идејата е да се тоа е собраниска декларација, значи тоа е необразувачки документ, ама може да се донесе. Значи, ме разбирате што ви зборам? По правило би требало кога, значи хронолошки како ги поминуваат и декларации, и предлог закони, и сите други акти кои што се носат во собрание, хронолошки да се наоѓаат на седница. Јас сум фактички оневозможен, најбитната моја работа законодавна да ја вршам. И максимум ја што може да направам е да направам пресконференција на вас да ви го представам тој документ и толку, и после завршувам во фиока. Колешката ваша Бисера Костадиновска Стојчевска, која што ја споменавте, по информациите дека Државниот инспекторат за труд не е нашол никакви прекршувања на протоколот, а со изјава во јавноста вели и на претениците од ВМРО-ДПМН и на Левица ќе им возвратам со кривична пријава. Тоа не знам зашто. Затоа што не ги исполнуваат условите кои ги подпишаа кога прифатија да бидат претеници, се појавуваат вели 10 минути неделно на едно процедурално од кое прават театар и си заминуваат. Е, само краток коментар. Вчера имавме седница така, добро. Вчера имаше многу пратеници во собранието, скоро целата опозиција. Тие имаа сами мнозинство, значи 61 пратеник. Пратеничката Бисера се врати и заврши, значи домашната изолација. Се надам дека се по прописи со два негативни PCR теста дојде во собранието. Добро. Е, сега имаше еден заостанат закон од помалите, исто од петиот пакет мерки, кој што вчера се најде на собрание. И од владачкото мнозинство го гласа 60 луѓе, кој што беше четврти или пети на дневен ред. Не сакате што ви кажам? И тој закон пак немаше да помине без опозицијата. Значи, тие немаат дисциплина, чак дури и кога имаат мнозинство, да седат у сала. После паузата која беше дадена, која презема председавачот Мисовски, значи заменикот председател да ја води седницата, веќе немаше кворум за гласање. Значи, што сакам тука да илустрирам? Владачкото мнозинство, дури и кога има мнозинство, кога се 61 или 62, нема дисциплина да седат повеќе од 2 сати во сала, после паузата полуднев си беа отидени и во моментот кој излезе и дел од опозицијата снема кворум и веќе немавме гласање. Гласање имавме само до првата, како се вика, пауза. Што значи, кои се тие и како може тие нас да не обвинуваат за неработење во собранието, кога пак ја кажам, еве, вчера беше еклатантен пример дека дури кога имат мнозинство нема дисциплина да седат во собранието. Добро, КМФ, ако ги трнеме сега случувањата во собранието настрана, изборуваме за Левица, ни предстојат локални избори, локални избори на кои што предходно, дали поради недостатокот од доволно кадар, од недостатокот на финансии, Левица не учествуваше на секаде, сега што правите во партијата? Како ќе настапите на локалните избори самостојно, со повеќе кандидати од каде што може би од некои изборни единици нема да имате представници или? Ние принципијално на избори, било локални, било председателски, било парламентарни, настапуваме сами. И меѓу другото во нашата програма е ставено дека и таков предлог закон ќе имаме за изменување на изборниот законник. Да не може да има предизборни коалиции, да, за да се види секоја партија колку тежи да се растори овој систем на Python Party. Така да сега за разлика од претходните нели локални 2017, далеко е поразвиена инфраструктурата на Левица и ние ќе настапиме не во сите општини, ама ќе настапиме во голем дел од општините, таму каде што ќе мислиме дека ќе имаме добар резултат, исто и со градоначалници, и нашата цел претежно ќе биде, затоа што нели Левица е партија во раст. Ние сега имаме само нели два пратеника. Значи не сме у фаза ние да типуваме да ја освоиме ниту централната, ниту локалната власт.
ние ќе типуваме да влеземе во тие места каде што секако можеме, да имаме наши советници кои што ќе го разбијат бипартизмот или трипартизмот ВМРО, ДПМН, СДСМ и ДУИ и ќе ги спречат штетните политики, посебно овие во урбаните средини, значи неконтролираното градење, неконтролираното загадување, кое што гледаме дека поминува со притено на консензус од сите, од побитните политички субјекти, така да всушност тоа ќе ни биде целта. И така како да ви кажам, се спремаме полека. Имате веќе утврдено некои кандидати или? Тоа се интерни, како да кажам, разговори внатре со станоци кои што ги имаме во партијата, така да не е време сега да излегуваме со имиња. Вие би се трнале од пратеничкото место за градоначалничка функција, или не? Не. Мислам дека сега и граѓаните ме запознаа како пратеник, мислам дека нема потреба да планирав такво нешто, можеше на предвремените уште да се кандидирам, ама не. Да, имаше шпекулации дека ќе се кандидирам. Да. Добро, Борислав Крмов, 15 минути, тоа е разговорот во утрински брифинг. Јас се надевам дека од Левица ќе имаме и повеќе гостувања во студиото на утрински брифинг, како се ближат секако локалните избори. Ќе имаме и повеќе теми за разговор. Кога е во прашање собранието, посакувам само една конструктивна работа на не само на владеачкото мнозинство, кое што по дефолт секогаш треба да биде предмет на критика, бидејќи управува со државата, меѓутоа конструктивна и конструктивност и од страна на опозицијата. Па сега ќе видиме, како да ви кажам, за танго се потребни двајца. Не може ние да бидеме обструирани, а од нас власта да бара конструктивност. Така да, ама така ќе го поправате политичкиот диалог за кој што целокупната држава е предмет на критика од меѓународни инстанции. Па добро сега да не навлегуваме, немаме време да навлегуваме околу критиките од меѓународните инстанции кои што нели во нивниот двор ги нема среден на работите на стиките како така. Ние тука си градиме една автентична политика која што одговара на условите во Република Македонија. Така. Благодарам за разговорот. Благодарам на вас за поканата. Почитувани, тука ќе го завршиме овој дел од студиските разговори во утре.